Крајот на 262-та од стара ера, борбите во Хелада завршиле. Атина била поразена, понижена. Моќта на Спарта била скршена за подолго време. Но Птолемај II, поттикнувачот на оваа војна, минал без никаква казна. И повеќе од тоа, додека Антигон Гоната бил зафатен со борбите во Хелада, Птолемај успеал дури и да ги зацврсти своите позиции во Егеот. Поради тоа, на почетокот на следната година, Антигон ја повел флотата во напад против неговите поседи. За текот на оваа поморска кампања не знаеме речи си ништо. Се чини дека во еден момент Антигон се нашол во неповолна позиција, а неговите линии на комуникација биле одсечени. Тогаш Патрокло, заповедникот на египетската флота, му испратил на Антигон риби и смокви. Соработниците на Антигон биле збунети, но тој веднаш ја сватил пораката. Или ќе завладееме со морето, или ќе јадеме смокви. Односно, ќе гладуваат. Решавачката битка се случила кај Левкола, близу островот Кос. И за оваа битка не знаеме ништо. Од подоцнежните извори може да се заклучи дека главна улога во битката одиграл огромниот заповеднички брод на Антигон, наречен Истмија. Антигон успеал да извојува голема победа. Колку му значела оваа победа на Антигон, се гледа од тоа што известно време по битката му го посветил својот заповеднички брод на богот Аполон на островот Делос. Со оваа победа бил скршен обрачот од египетски посади околу земјите на Антигон. Сојузот на островјаните престанал да постои, а дел од Кикладите минал во раците на Антигон Гоната. На врвот на својата моќ, на островот Делос, Антигон основал два празници наречени Антигонеја и Стратоникеја. Некаде во исто време, исто така на Делос, Антигон изградил и портик со споменик на предците каде биле представени најмалку 10 од неговите предци. И токму кога се чинело дека положбата на Антигон Гоната во Хелада е зацементирана, тој доживеал тежок удар. Од клучно значење за одржување на неговите позиции во Хелада бил градот Коринт и неговата тврдина. Затоа, неопходно било заповедникот на коринскиот гарнизон да биде човек од потполна доверба. Антигон нашол извонреден избор во својот полубрат Кратер. Нивната меѓусебна доверба влегла во историјата како пример за братска приврзаност. Кратер управувал со Коринт уште од 280-та стара ера. Тој одиграл значајна улога во Хермонидовата војна, кога го спречил минувањето на спартанецот Арей кон Атина. Поради неговата способност и докажена верност, подоцна бил поставен и за управител на Атика и Евбоја. Така, сите важни области во Хелада се нашле под управа на еден човек. Се дори оваа функција ја исполнувал Кратер, ваквата распределба на овластувањата не го загрижувала Антигон. Но, Кратер почина. Неговата должност ја презел син му Александар. Овој Александар изгледа имал поголеми амбиции и криел надежи дека ќе си создаде собствено кралство. Затоа, околу 252-та година, стара ера, тој кренал бунт против својот чичко. Освен Коринт, под негова контрола се нашол и најголемиот дел од островот Евбоја. Другите територии на Антигон во Хелада се нашле во изолирани и под постојан притисок на Александар. Тој истовремено ги нападјал и утврдувањата во Атика, но и тираните на Пелопонес, кои му биле близки на Антигон. Состојбата на Антигон уште повеќе се влошила, откако Александар склучил сојуз со неговиот стар непријател Птолемај II. Одеднаш, целиот систем на контрола во Хелада се распаднал со дејствувањето на само еден човек. Но овој пат среќата му била наклонета на Антигон. Околу 246-та стара ера,
Александар умрел, а контролата над Коринт ја презела неговата жена. Антигон, најпрвин, ја присвоил Евбоја, а потоа и понудил на вдовицата на Александар да се омажи со неговиот син Деметрий. Додека траеле свадбените свечености, војската на Антигон успеала да ја освои коринтската тврдина. Антигон немал намера повеќе да ризикува. За заповедник на коринтскиот гарнизон бил поставен неговиот стар пријател, философот Персај. Со енергија достојна на неговите дедовци, остарениот владател уште еднаш тргнал против флотата на Птолемаидите. Имено, во тоа време, во Александрија умрел стариот Птолемај II, а на престолот бил устоличен Птолемај III. Новиот владетел водел активна надворешна политика на сите фронтови, вклучувајќи го и Егејот. Тој пак дури успеал да се утврди во неколку градови на северното крајбрежје. Антигон морал уште еднаш да покаже дека Македонија и тоа како е способна да ги брани своите интереси. Овој пат непријателот имал побројна флота, но Антигон бил сигурен во својата победа. Изгледа дека токму на оваа битка се однесува една анекдота што ја зачувал Плутарх. Подобар бил говорот на стариот Антигон. Кога се готвел за поморската битка кај Андрос, некој му рекол дека непријателите располагаат со далеку повеќе бродови. А Антигон одговорил: «А што мислите јас за колку бродови вредам?» И навистина Антигон повторно излегол како победник. Во чест на таа победа кај Андрос, Антигон востановил уште два празници на Делос, Сотерија и Панеја. Е сега, речи си, целосно бил обновен поредокот, каков што бил по Хермонидовата војна. На Антигон не му било пишено да ги мине последните денови во мир и во спокојство. Во 243-та стара ера, Коринт повторно бил загубен. Но овој пат не поради бунт, во ненадаен ноќен напад. Тврдината паднала во рацете на младиот и амбициозен Арат, стратегот на Ахајскиот сојуз. Коринт веднаш му се приклучил на тој сојуз. По него пак уште неколку градови, Мегара, Тројдзен, Епидаур, минале на страната на Ахајците. Антигон реагирал благо. Тој склучил сојуз со ајтолците за заеднички да го нападнат Ахајскиот сојуз. Но многу брзо дошло до помирување на двата сојуза и со тоа непријателствата престанале. Гоната водел таква политика кон Ахајците затоа што ценел дека тие не можат да му ја загрозат положбата во Македонија, па и не му се исплаќало долготрајна војна само за Коринт. Исто така, многу важна била и неговата возраст, тој веќе имал 80-тина години. Остарен и уморен од постојаните војни, веројатно веќе немал сила повторно да се вплеткува во голем судир. Неколку години по падот на Коринт, во 239-та стара ера, стариот крал починал. Поради недостигот од историски извори, многу е тешко да се оцени неговото владеење. Сепак, нема никаков сомнеж дека во часот на неговата смрт, Македонија била многу посилна и постабилна држава од ошто кога дошол тој самиот на власт. Во негово време, државата била поштедена од непријателските упади и пустошења. Се трудел колку што може да ги поштеди македонските војници, па затоа повеќе се подпирал на платенички одреди. Загубата на Коринт сериозно го нарушила неговиот систем во Хелада, но благодарение на поморските победи над Птолемај II и Птолемај III, тој успеал да ги задржи своите најголеми противници на одстојание. Колку и да бил тежок удар, падот на Коринт не влијаел врз стабилноста и сигурноста на Македонија. Антигон бил наследен од неговиот син Деметрий II. Деметрий бил роден околу 276-та година од старата ера, па кога дошол на власт, веќе бил зрел и искусен државник. Според една несигурна информација, додека се биела војната на Хермониди, токму тој ја предводел војската што го извршила контранападот во Епир. Но Деметрий во тоа време имал околу 10 години, па неговото заподведништво несомнено било само символично. Иако не знаеме дали бил прогласен за совладетел на Антигон Гоната, во последните години од владењето на татко му, Деметрий имал се поголем удел во водењето на државата.
Најважниот проблем што Деметри II го наследил од неговиот татко била ситуацијата во Хелада и проблемот со Коринт. Но уште пред тоа во Хелада имало нов разбој на настаните, што се заканувал да го истисне македонското влијание од земјата. Станувало збор за ширењето на Ајтолскиот и Ехајскиот сојуз. Издигнувањето на Ајтолците започнува по успешната одбрана на Делфи од Келтите. Во следните децении, тие се повеќе ја ширеле својата власт, па до времето на Деметрий II го држеле најголемиот дел во Средна Хелада. Гоната одбрал да го толерира ваквото ширење, па до крајот на неговото владење немало судир меѓу Македонија и Ајтолците. Од друга страна, јакнењето на Ахајскиот сојуз започнува за време на бунтот на Александар во Коринт, кога Антигон немал никаква контрола над настаните на Пелопонес. Политиката на сојузот станала особено агресивна откако му пристапил Арат од Сикион со својот роден град. Арат често бил избиран за стратег, највисока државна функција во сојузот. Македонците биле вознемирени зашто Арат влегол во сојуз со Птолемај III. Се пореална била опасноста од обнова на влијанието на Птолемаидите и особено од нивно ново мешање во Хелада. Ако сака да го задржи македонското влијание во Хелада, Деметри II морал порано или подоцна да се соочи со овие сојузи. Штом стапил на престолот, Деметри II се развел од Стратоника, ќерката на Антиох I, а за жена ја зел Фтија, ќерката на епирската кралица Олимпијада. Овој брак бил дел од договорот меѓу Олимпијада и Деметри II. Во тоа време Епир бил под притисок на Ајтолците, кои се обидувале да ја освојат областа Акарнанија. Изгледа дека интервенцијата на Деметри II го спречила Ајтолското ширење во Акарнанија, но сојузот со Епир предизвикал нови компликации во Хелада. Како одговор на македонско-епирскиот сојуз, Ајтолија влегла во сојуз со Ахајците. Веднаш по неговото склучување, тие му објавиле војна на Деметри II, што според неговото име се нарекува војна на Деметри. За текот на воените действија не се знае речиси ништо. Изгледа дека главниот напор на Ајтолците бил насочен кон Епир, а Арат истовремено вршил притисок и на Атика и на Пелопонеските тирани, што се уште биле на македонска страна. Деметри II активно војувал и им помагал на своите сојузници на Пелопонес. Арат го нападнал градот Аргос, каде владеел промакедонски тиранин, но неговиот напад бил одбиен благодарение на македонската помош. Во 236-та од старата ера, Деметри II лично ја повел војската во напад на Бојотија, која тогаш пак влегувала во Ајтолската интересна сфера. Инвазијата била крунисена со успех. Бојотија паднала под македонско влијание, а некои бојотски градови и под директна македонска контрола. Со овој успех била зацврстена македонската позиција во Хелада, а истовремено бил намален притисокот на Арат врз Атина. Првите години од војната биле успешни за Деметри, но набргу се случиле нови и неочекувани компликации. До тогаш, градот Мегалопол служел како брана за ширењето на Ахајското влијание на Пелопонес, но сега тиранинот на градот се откажал од власта и им го приклучил градот на Ахајците. Ахајскиот сојуз добил нов поттик за ширење и за уште по-агресивна политика. Наскоро на Ахајците им се придружиле и многу други градови. Ваквиот развој на настаните не предизвикал никаква реакција од Деметри II. Впрочем, тој и не можел да постигне ништо посебно. Се додека Коринт го држале Ахајци, Деметри II не можел да се надева дека ќе го возобнови македонското влијание на Пелопонес. Развојот на настаните во Епир бил многу посериозен. Таму до 233-та година од старата ера умреле или загинале сите мажи во владеачката династија. Набргу се кренала револуција, монархијата била соборена, а Епир бил преуреден како сојузна република. Оваа млада република не била доволно силна за да го наметне својот авторитет на целата територија, па некои области се отцепиле од централната власт. Меѓу тие области била и Акарнанија. Ова ги поттикнало ајатолците да ги обноват своите напади. Епирците побариле помош од Деметри II, но тој бил зафатен со поетни проблеми, па не можел да интервенира во Епир. Затоа го најмил илирскиот владетел Агрон да и дојде на помош на Акарнанија. Агрон испратил 5000 војници кои успеале да ги поразат Ајтолците, но веќе следната година Агрон умрел, а власта ја презела неговата жена Теута. Теута уште поактивно се вмешала во приликите на Епир и Елада. Откако опустошила некои крајбрежни области на Пелопонес, илирската флота фрлила сидро кај епирскиот град Фојник. Иако дошле како сојузници, илирите го освоиле градот, што предизвикало судир со целата епирска војска. Во битката што уследила, илирите им нанеле тежок пораз на епирците.
и лирите во прв ред се вмешале во целата работа благодарение на Деметри II, па сега епирците побарале помош од Ахајскиот и Ајтолскиот сојуз. Овие веднаш одговориле. Пред да дојде до Судир, Теута ја повлекла војската поради некакви внатрешни проблеми, сепак таа извршила дополнителен притисок врз епирците, кои ги прекинале врските со двата хеленски сојуза и сега се врзале со илирите. Следната година илирското присуство уште повеќе се засилило. Новата флота на Теута се судрила со малата ајтолско-ахајска флота кај Паксос и ги поразила сојузниците. Така контролата на Депир, главната причина поради која почнала војната на Деметри, се измолкнала од рацете на македонскиот крал. Наспроти првиот период од војната, кога Деметри II бил мощно активен, подоцна се чинело дека тој е изненадувачки пасив. Сепак, не станувало збор дека кралот е незаинтересиран или пак неспособен. Во споредба со Хелада, контролата над северната граница од секогаш имала животно значење за Македонија. Изгледа дека токму овие години Деметри II се соочувал со притисок од дарданците на север, подали што и не можел да се вмеша ниту во Хелада, ниту во Епир. За северните потфати на Деметри не знаеме речиси ништо, единствен посведочен податок е дека во 229 година од старата ера доживеал тежок пораз од дарданците. Наскоро, после овој пораз, Деметри II почина. Истата година се случил еден настан кој тогаш минал незабележано, но подоцна имал клучно значење за понатамошниот тек на историјата на источното Средоземје. За прв пат, римската војска се појавила на Балканскиот брег на Јадранското море. Во земјите од источното Средоземје, Рим не бил сосема непознат. Уште откако римјаните го совладале Пир, јасно било дека станува збор за сила на која мора да се смета. Затоа, уште Птолемај II склучил трговски договор со римјаните. Издигнувањето на Рим, особено по Првата Пунска војна, не минало незабележано и кај соседите. Но римјаните се уште биле нешто далечно од светот преку Јадранското море. Сепак, агресивната политика на Теута го примамила римскиот меч кон Балканот. Меѓу жртвите на илирските гусари имало и италски трговци. Загрижени за трговските врски, римјаните решиле да се вмешаат во работите. Бидејќи преговорите со Теута пропаднале, во 229-та стара ера, голема римска војска, предводена од двајца конзули, навлегла во Илирија. Борбите завршиле следната година, а Теута била соборена од престолот, римската војска се повлекла во Италија. Во секој случај, тогаш станало јасно дека на политичката сцена се појавил нов субјект, чии намери и цели се уште никому не му биле јасни. Бидејќи немаме историски записи од тоа време, ние и не знаеме каков печаток им оставила римската интервенција на македонците. Во тоа време Македонија се соочувала со таква криза, што веројатно не се ни грижеле за случувањата на Јадранското крајбрежје. Системот на контрола во Хелада се распаднал, неодамно освоената Бојотија се поделила, при што еден дел барал борба против ајтолците, а другиот помирување. Заповедникот на Пирејскиот гарнизон им го вратил пристаништето на Атињаните за 150 таланти сребро, со што завршила македонската окупација на Атика. Поради ова, и тираните на Пелопонес, што сакале да останат верни, сватиле дека не можат да се одржат, па се приклучиле кон Ахајскиот сојуз. Колку драматичен бил падот на македонскиот углед и влијание во Хелада, најдобро покажуваат настаните во Тесалија. Уште од времето на Филип II, Тесалија била во посебен однос со Македонија, а македонското влијание во оваа област не било под прашање дури ни во деновите на најголемата криза. А сега, ајтолците толку се осилиле, што успеале да ја скршат македонската контрола, а Тесалија влегла во нивната сфера на влијание. Северно-македонските области пак се уште го чувствувале притисокот на победничката дарданска војска. Но ова бил само еден од многуте други проблеми. Имено, кога умрел неговиот татко Филип, синот на Деметри II, имал само 8 години. За разлика од жените од кралската куќа на Аргеадите, Фтија,
немала никакви политички амбиции и не се ни обидела да владее во име на својот син. Проблемите биле толку бројни и сериозни, што требало веднаш да се најде способен човек за да го преземе регенството. Тука се случило да го пронајдат 34-годишниот Антигон Досон, братучет на Деметри II. Откако бил избран за регент, Досон се оженил со вдовицата на Деметри II и го посинил Филип. Со оваа постапка, тој отворено покажал дека нема намера да го узурпира правото на младиот престолонаследник. Но во тоа време, дарданското прашање било многу поважно од неговата законска положба. Антигон Досон ги разбил дарданците, успеал да воспостави македонска контрола над дел од Пајонија. Оваа кампања ја зазела целата бојна сезона. Зимата, истата година, тој веќе бил прогласен за крал. И следната година, Досон тргнал против ајтолците. Ова било мощно важно, затоа што ајтолците биле во сојуз со Птолемај III, од кого добиле и парична помош за да ја нападнат Тесалија. Антигон Досон најпрво ги сварлил од Тесалија, потоа навлегол во централна Хелада. Но ако вредело да се војува за Тесалија, тоа не можело да се каже и за јужна Хелада. Досон се помирил со ослободувањето на Атина и отцепувањето на тираните на Пелопонес. Во тој миг, единствен македонски посет јужно од Тесалија бил островот Евбоја, со главната воена посада во Халкиде. Ситуацијата била дотаму средена, што следната година Досон оценил дека е безбедно да тргне во прекуморска експедиција. Целта на оваа експедиција била Карија, област во југозападна Мала Азија. Веројатно никогаш нема да ги дознаеме целите и мотивите што го натерале Антигон Досон на оваа кампања. Сигурно е дека во известна мера станува збор за демонстрација на возобновените македонски интереси во Егејскиот басен. И откако пристигнал во Карија, Антигон Досон посредувал во споровите меѓу неколку градови. Според еден извор, тој ја подчинил Карија, но ова е секако претерано. Бидејќи колку што е познато, Антигон таму не оставил ниту една македонска посада. Сепак, не може да се каже дека Карија донекаде влегла во македонската сфера на влијание, зашто и подоцна во првите години на Филип V, македонскиот крал ќе пресудува во некои локални спорови. Центар на македонското влијание бил градот Миласа, а за воен управник бил назначен Олимпих, кој порано бил во служба на Селевк II, но во времето на експедицијата на Досон владеел независно со некои карийски градови. Не е исклучено дека Досон ја презел оваа експедиција токму на негов повик. Какви да биле целите на Досон, карийската експедиција немала значителни и трајни ефекти. Една од главните причини е тоа што вниманието на Досон се свртело на другата страна. Имено, зимата, повраќањето од Карија во Пела дошло неофицијално представништво од Мегалопол, кое сакало да испита колку македонскиот крал е расположен за интервенција на Пелопонес. И тогаш сосема неочекувано, таму Ахајскиот сојуз бил сериозно загрозен. Под водство на способниот и амбициозен Басилеј Клеомен, Спарта почнала да ја возобновува воената моќ. Наскоро, двете сили почнале да се борат за влијание. До 227 година стара ера, Ахајците претрпеле неколку сериозни порази. Меѓу загинатите бил и поранешниот тиранин на Мегалопол Лидијад. Ова го поттикнало Арат да почне неофицијални преговори со Досон и да го убеди да се вклучи во војната. Предусловот што го поставил Досон бил сосема очекуван. Враќање во Коринт и неговата тврдина под македонска власт. Барем за момент, Арат решил Ахајците да ја продолжат војната сами. Пречка за вклучувањето на Досон било и тоа што Ахајскиот сојуз добивал финансиска помош од Птолемај III. Но, до 225-та стара ера, работите се развивале толку лошо за Ахајците, што само уште помош од надвор можела да го смени текот на војната. Работите станале толку критични, што се заканувала опасност од распад на целиот сојуз. Истовремено, исчезнале и двете пречки за вклучувањето на Досон во војната. Аргос и Коринт паднале во рацете на Клеомен, а Птолемај III, наместо Ахајците, почнал да го финансира спартанскиот Басилеј. Затоа истата година било испратено ново пратеништо, овој пат за официјално да ја побара помошта од Антигон Досон.
барањата на Досон останале исти, испраќање на заложници и предавање на Коринт. До 224 стара ера, Клеомен ја водел војната толку успешно, што успеал да го подели Ахајскиот сојуз на два дела и почнал да го обсадува Сикион, родниот град на Арат. Поради тоа, на сојузното собрание во бурна расправа било донесено решение да се повика Досон на помош. Ваквата одлука не го изненадила Антигон Досон, кој внимателно ги следел развојот на настаните. Така, кога ахајците испратиле трето пратеништо, за да му кажат на Досон дека ги прифаќаат неговите услови, тој начело на војска од 20.000 пешаци и 1.300 конјаници веќе се движел кон југ. Клеомен зазел цврста од брамбена позиција кај Коринт и со тоа го спречил навлегувањето на Досон на Пелопонес. Македонските обиди да се пробие оваа линија завршиле без успех. Поради тоа, Досон се подготвувал да ја префрли војската преку Коринтскиот залив. Но, додека траеле подготовките, Аргос се побунил против Клеомен и со тоа позицијата на спартанецот станала неодржлива и тој морал да се повлече. По 20 години македонската војска повторно зачекорила на Пелопонес, а Коринт и неговата тврдина биле запоседнати од македонски гарнизон. На есенското собрание на Ахајскиот сојуз, Антигон Досон бил избран за врховен заповедник на сите сојузнички сили. Најверојатно, на истото собрание, Досон за прв пат ја изложил идејата за формирање нов сојуз. Тој веќе имал договори со повеќе градови и државички во Средна Хелада, но сега очигледно планирал сите овие поединечни сојузи да ги обедини во еден. На чело на сојузот стоел хегемон, а оваа функција му била доделена на Досон. Хегемонот заповедал со целата сојузничка војска и имал право да собира војска од сите сојузници. Новина било тоа што, за разлика од поранешните сојузи, сега членките не биле поединечни градови, туку федеративни држави. Освен Македонија, на сојузот му се приклучиле ахајците, епирците, фокида, бојотијците, акарнанците и тесалците. Нешто подоцна, на сојузот привремено му се приклучил и дел од илирите. Со склучувањето на овој сојуз, всушност била возобновена македонската хегемонија во Хелада. По пробивањето на коринтските одбрани, Клеомен се нашол во дефанзива. Под налетот на Досон, спартанецот ги загубил сите области, освоени во текот на војната со Ахајскиот сојуз. И наеднаш, тој се нашол изолиран во Лаконија. Но Антигон не брзал да го порази Клеомен. Тој многу добро знаел дека ахајците го повикале само затоа што веќе немале избор и затоа што им се заканувала целосна катастрофа. Премногу брзото елиминирање на Клеомен би го направила македонското присуство непотребно, па би можело да предизвика и антимакедонска реакција на Пелопонес. Од друга страна, Клеомен се уште можел да му наштети на Ахајскиот сојуз и со тоа дополнително да го ослабне. Затоа, во текот на 223 година стара ера, кралот повеќе му се посветил на зацврстувањето на македонската позиција на Пелопонес, одошто на пресметката со Клеомен. Зимата 223 и 222 од старата ера, Клеомен со ненадаен напад успеал да влезе во Мегалопол. Откако граѓаните одбиле да му се придружат, тој го уништил градот и го запалил до тема. Пролетта се приближил и до Аргос. Поради сево ова, на Антигон му станало јасно дека дошол часот да се расчисти со опасниот спартанец. И конечно, во јуни или јули, 222-та начело на сојузничката војска Антигон Досон влегол во Лаконија. Како што ќе покажат настаните, ако Клеомен успеал уште малку да ја одложи битката со Досон, може би и би можел да ја избегне престојната катастрофа. Но само 10 дена пред решавачката битка му стигнала порака дека Птолемај III решил да престане да го финансира. Оваа вест на крајот го принудила Клеомен да ја прифати битката со Антигон Досон. Откако ги утврдил сите приоди кон Лаконија, Клеомен со главнината од војската, околу 20.000 војници, се утврдил кај Селасија на главниот пат Тегеа Спарта. Со околната територија доминирале два рида, Еван на запад и Олимп на исток. Главнината од војската, околу 11.000 борци, биле стационирани на Олимп. Од нив 6.000 биле спартански фалангити, обучувани и опремени по углед на македонската фаланга. Во центарот имало околу 1.000 платеници и исто толку конјаници. Останатиот дел, околу 7.000 војници, бил поставен на ридот Еван.
Откако неколку дена ја испитувал положбата на непријателот и Антигон Досон ја распоредил својата војска, која бројала околу 27.000 војници. Главнината од војската, околу 15.000 војници, Досон ја распоредил наспроти Олимп под негова лична команда. Од нив 10.000 биле македонски фалангити, распоредени во двојна длабочина, и пред нив биле поставени платениците Келти и Агријани. Во центарот ги поставил конјаниците, околу 1200, поддржани од 1000 ахајски и исто толку пешаци од Мегалопол. На спротивното крило, малку подзаскриени, а со тоа и незабележливи за спартанците, биле 3000 бронзени штитови, најверојатно еден од одредите на фалангите. 1600 илири, распоредени меѓу бронзените штитови, и покрај нив биле и по 1000 акарнанци и епирци, како и 2000 ахајци. Битката започнала со напредување на десното крило, кога зацкриените единици добиле заповед да ги нападнат непријателите на ридот Еван. Центарот на Досон останал во мирување, па левата страна на војската што јурушела на Еван останала незаштитена. Ваквата ситуација се обиделе да ја искористат спартанските сили во центарот, кои влетале во празнината од борбената линија и удриле на илирите, но наеднаш спартанците биле удрени од задгрб. Имено, дел од силите во центарот на Антигон, предводени од 300 ахајски конјаници, му притекнале во помош на десното крило и ги разбиле спартанците. Спартанците пак, на Еван, наместо да се спуштат по ридот и да се вклучат во битката, останале во мирување и ги дочекале напајачите дури на врвот. Во таа ситуација, целата спартанска војска на Еван била разбиена. Во меѓувреме, на спротивното крило се уште се воделе почитните борби меѓу лесната пешадија. Но кога Клеомен забележал дека неговата војска на спротивното крило била разбиена, преминал во општ напад. Откако и двете страни со труба ја отповикале лесната пешадија од просторот меѓу нив, двете фаланги ги спуштиле сарисите и со гласни бојни извици навалиле едни на други. Се развила жестока битка. Па ту македонците, ту страшно притиснати од спартанската храброст, се повлекувале чекор по чекор, ту спартанците пак отстапувале под притисокот на тешкиот боен ред на македонците. И најпосле, по заповед на Антигон, фалангитите ги збиле сарисите и, користејќи ја збиеността на ваквата невообичаена формација, успеале да ги совладаат и истереат лакедаймонците од нивните утврдувања. Тогаш, останатите се дале во бегство и така биле убивани, а Клеомен со неколку конјаници безбедно побегнал во Спарта. Антигон извонредно ја исполнил задачата на воен заповедник на сојузните сили, а моќта на Спарта била за секогаш уништена. Откако ги презел необходните мерки на организација, само три дена по битката кај Селасија, Антигон итно заминал за Македонија. Причина за тоа биле проблемите на секогаш немирната северна граница. Некои илири го искористиле долготрајното отсуство на македонскиот крал и провалиле во Горна Македонија. Досон ги пресретнал напаѓачите и во една битка им нанел голем пораз, но ваквиот напор си го зел и Данокот. Досон почнал да плука крв и се разболел, најверојатно од туберкулоза. Умрел кусо време потоа во 221 година од старата ера. За само 8 години, Досон успеал на брилијантен начин не само да ја стабилизира состојбата, туку и да ја возобнови воената моќ на Македонија, што овозможило нова фаза на македонската доминација во Хелада. Разумната политика кон хелените му донела популярност, што е очигледно од бројните почести и празници основани во негова чест. Во Олимпија, например, била поставена скулптурална група на која персонифицираната Хелада со едната рака го кренусувала Антигон Досон, а со другата неговиот наследник Филип Петти. Државата што ја наследил Филип Петти била неспоредливо посилна од онаа што ја оставиле Антигон Гоната и Деметри II. Повеќе од јасно е дека ваквите успеси Антигон Досон не ги постигнал сам. Значаен удел во нив имале и неговите блиски соработници. Со надеж дека преминот на власта ќе мине безболно, но и дека ќе биде продолжена неговата политика, Досон пред смртта им ги дал најважните функции на своите најблиски соработници. Највисоките цивилни функции припаднале на Апел и Мегалеа. Таурион бил поставен за наместник на Пелопонес, а Леонтий за заповедник на елитната единица на Пелтастите.
Така, барем на почетокот од своето владење, Филип Пети бил окружен со способни соработници, особено затоа што се соочил со сериозни предизвици уште од самиот почеток на неговото владење. Затоа, барем во првите години, Филип Пети ја продолжувал политиката на Антигон Досон. Слично, како и во времето кога Александар Велики го наследил Филип, и овој пат, непријателите на Македонија гледале со презир кон младоста на новиот владетел и се обиделе да ја искористат истата ситуација. Но Филип Пети се покажал дораснат на задачата. Како и секогаш најголемо внимание било посветувано на состојбите на северната граница. Таму главните проблеми ги создавале дарданците. Во првите години Филип презел три походи против нив, зимата 220-219, летото 219 и пролетта 217-та од старата ера. Во текот на третиот поход тој успеал да го освои градот Биладзора и со тоа, барем за некое време, ситуацијата на северната граница се смирила. Многу посериозна била ситуацијата во Хелада, иако сојузот создаден од Досон. За непосредна цел ја имал борбата со Клеомен, на подолги патеки бил замислен како против тежа на Ајтолскиот сојуз. Со тоа, Ајтолците се нашле во политичка изолација. Кога умрел Досон, тие се обиделе да ја сменат оваа ситуација и веднаш почнале со поагресивна политика кон Пелопонес. Тука, нивните интереси се судриле со интересите на Арат и на Ахајскиот сојуз. Арат сватил дека неговиот обстанок, но и обстанокот на Ахајскиот сојуз, се должел единствено на интервенцијата на Досон. Но колку и да биле блиски односите меѓу Македонија и Ахаја, колку и да била разумна политиката на Досон, било сосема јасно дека Хелада е повторно под македонска доминација. Единствено се сменил начинот на контрола. Поради тоа, Арат се трудел што е можно повеќе да ја засили позицијата на Ахајскиот сојуз на Пелопонес, а со тоа пак да ја намали зависноста од македонската помош. Ваквата политика на двата сојузи довела до судир, особено околу областа Месенија. До 220-та стара ера, состојбата ескалирала во отворен судир, при што Арат доживеал тежок пораз. Така, наместо ослободување, Арат повторно бил принуден да моли за македонска помош. Овој пат пак, тој повикувал помош не само од Македонија, туку и од другите членки на сојузот. Така, поради меѓусебните кавги на хелените, Филип Пети бил втурнат во војна, во науката позната како сојузничка војна. Ако Филип сакал обстанок на сојузот, главното орудие со кое Македонија ги контролирала хелените, тој не смеел да дозволи Ахајците да бидат поразени во војната со Ајтолија. Летото, 220-та стара ера, на заседание на Советот на Сојузот било едногласно одлучено да се објави војна на Ајтолија. Но и Ајтолците не седеле со скрстени раце. На нивна страна преминале Елида и Спарта, а пак дел од членките на Сојузот, иако гласале за војна, воопшто не зеле учество во воените операции. И кога веќе бил принуден на војна, Филип немал намера да ја води само заради амбициите на Арат и на Ахајците. Најголемиот дел од 219-та стара ера го минал во Епир и Акарнанија, земји каде Македонија традиционално имала своји интереси. Оваа кампања била водена систематски и доследно, па Филип успеал да освои повеќе погранични утврдувања, вклучувајќи ја и Амбракија. Со надеж дека ќе му го одвлечат вниманието, Ајтолците го опљачкале Дион, светиот град на македонците, но и Додона, прастарото светилиште во Епир. Ајтолците биле активни и на Пелопонес, каде постигнале повеќе успеси. Ахајскиот сојуз повторно се нашол во непријатна ситуација. Поради тоа, Филип се појавил на Пелопонес, начело на мал македонски одред од само 6000 војници. Зимата 219-218 стара ера, презал спектакуларна кампања при што ги поразил Ајтолците и навлекол длабоко во Елиде. Следната година постигнал уште поголеми успеси, но за сите овие потфати потребни биле финансиски средства. Не само што кралот морал да троши македонски војници за заштита на Ахајскиот сојуз, туку пак морал да ја празни и својата благајна. Поради тоа, било договорено, се додека е македонската војска активна на Пелопонес, Ахајците не само да ја снабдуваат со жито, туку и да го плаќаат незиното издржување. Дури откако бил постигнат овој договор, Филип ги продолжил действијата. За таа цел во јуни истата година заповедал да се собере комбинирана македонско-ахајска флота.
планирал да ја искористи мобилноста на флотата за да може ненадејно да ги напаѓа непријателите онаму каде тие не го очекуваат. По првичниот неуспех во обидото да ја освои Кефалонија, Филип се истоварил во Ајтолија и навлегол до Термон, главниот центар на Ајтолскиот сојуз, како одмазда за пљачкањето на Дион и до Дона, таму ги уништил сите свети градби. Веднаш потоа, ненадејно се појавил на југот од Пелопонес, па навлегол во Лаконија и ја опљачкал. По оваа импресивна демонстрација на воена сила, дошле и првите обеди за преговори и завршување на војната. Но во последен момент, ајтолците се откажале од преговорите. Се чини дека на ова ги потикнале вестите за внатрешните неприлики во таборот на Филип. Имено, во текот на 218-та стара ера, Филип ги осудил и погубил советниците Апел и Леонти, а Мегалеа сам си го одзел животот. Официјално, причина за ваквата постапка биле предавничките заговори на овие македонски првенци. Што навистина се случувало, ние не можеме да знаеме. Приказите од изворите повеќе не збунуваат од што ја расветлуваат целата ситуација. Во секој случај, со нивното убиство Филип се ослободил од старите државници што му биле наметнати од Антигон Дофин. Но, ако ајтолците се надевале дека овие неприлики ќе ја намалат ефикасноста на Филип, тогаш сериозно се излажале. Действијата продолжиле и следната 217-та од старата ера. Филип овој пат успешно действувал во централна Хелада. Но полека и двете страни почнале да го губат интересот за војната. Било сосема јасно дека ајтолците не можат да се впуштат во директен судир со македонската војска, но од друга страна било јасно и тоа дека освојувањето на планинската Ајтолија би барало премногу време и премногу енергија. Згора на тоа, македонските сојузници, а особено Ахајскиот сојуз, трпеле големи штети и загуби од мобилните пљачкашки одреди на ајтолците. Поради тоа во 217-та година била свикана конференција во градот Навпакт, каде бил договорен прекин на непријателствата. Мировниот договор се состоел од задржување на моменталната состојба, иако и сојузниците имале корист од војните активности. Но најдобро поминал Филип. Филип освоил неколку стратешки места на Пелопонес и во истите ги поставил македонските контроли. Пораснала и неговната популярност во Хелада, каде бил доживуван како заштитник од пљачкашките ајтолци. Неслучајно, историографот Полибиј вели дека во тој час Филип бил миленик на хелените. И така, не само што системот осмислен од Досон успешно го минал првиот сериозен тест, туку благодарение на действувањето на Филип Пети бил и недополнително зацврстен. Додека во Хелада се водела сојузничката војна, низ целото Средоземје се случувале драматични настани. Новите текови биле најавени уште неколку години претходно. Речи си во исто време, на историската сцена се јавиле неколку државници што го имаат главниот збор во следните деценији. Во 223-та, кај Селевкидите, дошол на власт младиот Антиох III. Во 221-та, истовремено со Филип V, во Египет дошол на власт Птолемај IV. Многу брзо, меѓу нив ќе избие уште една од многуте војни меѓу двете династии. Во Шпанија пак, за прв пат се слушало за еден млад картагинец, кој ја презел командата над војската и управата со оваа земја. Неговото име било Ханибал. По само три години, тој ќе ги поведе своите војници во славниот поход во Италија. Наеднаш, пред Филип V, се отвориле нови можности и на запад и на исток. Можности што младиот владетел бил решен да ги искористи. Уште пред да се склучи мирот во Навпакт, додека Филип ги следал немејските игри, му стигнала важна вест. Ханибал извојувал голема победа над римјаните, а републиката била кутната на колена. Со тоа, дилемата на младиот Филип била конечно решена. Најпрвил морало да се искористи слабоста на Рим.